Таче, сакам да кажам, треба почесто забите да ги миеш со четка и паста. Тоа ми е поентата. Него друго сакам исто да ти кажам. Овие твоиве, овај гледам на коментари у спамови што добијам ова, многу бе име грижа како изгледам на овие видео ролни што ги правам или како ги викаат. Па имам забелешки бе таче од овие твоиве, па сум се појавувал небричен, од сабајле рано, сум требал да прво нели да се освестам да не изгледам гурелаво никакво, али генерално што небричен, па еве ја сега овај пак еве не стигнав да се избричам, реков да се јавам со видео ролна, дека докторот така ми кажа, ми вика, слушај, вика Тасевски, бирај, или ќе земаш терапија ва редовно, или секое сабајле на немиено видео ролна една против власта. И вика тоа исти ефект има, и јас сега да не се трујам со апови бетаче, си правам вакви видео ролни. А тоа што дали се бричам или не, види таче, и да се бричам и да не се бричам, јас си пичам. А ти таче се бричиш ли? А? И да се бричиш и да не се бричиш, на сулјо ми личиш. Тоа е. Пак ќе се вратиме на тебе, него ова сакав да кажам, исто. Вчера, значи, не е ова заебанци, ако се заебавам, се заебавам, ако сум сериозен, сум сериозен. Поминувам овој покрај Бунјаковец, еден кафич, гледам еден мој, ќе го кажам и пријател, од деца се знаеме од аеродром, аеродромец, кој што знам дека работи со години во безбедносните служби, а гледам, седи тамо со еден друг тип на маса и ме виде и ме викна со рака дека тоа е стакло. Ја влагам на тоа, еј, кај си се, не ја ме видено постојан пат, ја ме пиено кафе пред 5-6 години. И ми вика, седи, ама како нешто онака small talk прајме додека стојам, гледам двајца, едниот и другиот гледаат у страна негде, овој што му беше... Сватив дека мој колега. И сваќам дека они се уствари на работа. Некого наблюдуваат ли, поима немам шо прават. Мислам, ова не се заебавам. Не, ова. И вика, седи бе, вика. Абе, викам, гледам си работите, викам. Нешто некоја задача. Седи бе, вика, ајде 5 минути, па ќе бегаш. Немак се насмеа. И ја седнувам и ми вика. Абе, вика, човек. Абе, знаеш дека, многу сериозно те сваќаат одредени луѓе со она што го постираше, значи тоа беше да вчера поручек, ова беше сабајле, со она што го постираше, вика, за, и што го постираш, вика, за агентот на Путин, дека си со кодно име Куров, дека, знаеш дека сериозно те сваќаат, кој бе му вика, кој бе му вика, сваќа сериозно, и ми кажуја прича, ја останувам подзинат. Седел на едно место со некој од социјалдемократски сојуз, еден од нив бивши парламентарец, познат еден град у Македонија од кај што потекнува, таму и живее. И меѓу другото, биле нешто прашани, консултирани, дај вика како да направиме некоја предизбориве, овај... филм да им направиме на луѓе во патриотски ово, и било констатирано на маса во тие некои луѓе што се разбираат од тоа, од некои други служби, дека е бесполезно да прават патриотски филм затоа што никој не им верува. И како дошло, овој ме спомнува мене, вика, абе, оној вика, глумецон, вика, ги гледате, вика, тие, таа, вика, са бајле видео ролната со овај со, дека агент, таен агент на Путин со кодно име Куров. И овие, знаеш, кој ја видел, кој не ја видел, а овој другарче го одарозен бил што вика, ја видел, вика, ти си ми неизбежен. Иначе он на времето, од секојаш така, која имаш проблеми, која бев на удар на власта, дори времето кога беше Груевски на власт, знаеше преку мој близки луѓе да порача нека припази брати на ова, нека редовно пријавува дано, знаеш, вика, може да биде, е, такви работи. Не се. И ова
и вика сте гледале овој беше парламентарец, бе вика ни Ролнине, вика помоли се овој кој гледал, кој не гледал, вика да, па знаеш онака, абе. И овој со цел памет му се обратил на овој пријател, му рекол, пошто нема појма дека сам нема како да знае дека ја он се знаеме, дека од деца се знае. И му рекол, слушај, абе, он као се заебава, ама дај вика да го провериме, да не има вика, стварно вика, овај, врски вика со Русија, вика такви, вика стварно да не има вистина у тоа, оти вика, он каже, вика, у видео Рулнава, дека вика, кој се заебаваш отворено за некоја работа, а си тоа, например, ја како што се кажувам, јас сум овај секретни агент Путина с кодним именем Куров, вика, баш вика, тоа е така, вика, он отворено си кажува, сите ние мислиме дека се заебава. Вика, и тоа е, вика, добра начин на прикривање, дај, вика, проверете го стварно да нема. И овој пријателов од детер, вика, абе, чек, не си нормален. Не си вика, ти нормален, вика, дај, вика, ола бајки со тоа, вика, вие стварно вика почињаа да веруваат, па викам, нормално тоа, знаеш, викам, дел од психолошка војна, 1000 пати под изговорена некоја заебанци или лагасна, но е вистина у нечија глава. Не се, така да тоа сакав да ви кажам, дека вие у Социјал-демократскиот сојуз ептен се фатиле за Куров. Мислам за овој тајниот агент со кодно име Куров, да, се фатиле за Куров и сите Куров од уста не го ваделе у Социјал-демократскиот сојуз. И еве, бидејќи име нив тоа мистерија, тука сум, може да ми се обратат кога сакаат, еве ти таче, тука сум, еве, ајде, слободно, што имаш да му кажеш на Куров, кажи му на Куров, Куров е секогаш за тебе тука, во секое време. Мислам, овој со кодно име Куров, да се не се разбереме погрешно, нели? И нема зашто да се срамиш од Куров. Тоа е тоа. Е сега финалето. Онака. Најтрагичното на Социјал-демократскиот сојуз, што набрзо ќе свата дека ќе им се случи, а тоа се случува со секој предавник, прочем, да биде презран дури од неговите работодавачи. Оти знаа дека работодавачите нив не знаа дека денес ги предал своите, некој својот народ, својата фамилија, дека утре ќе ги предаде и нив. И затоа немаа цена, не држат кај тие што им даваат пари за да си го предаваат својот народ, да го изложуваат на подсмев, на предавства, на жртви големи, на понижувања. Знаете ли вие у Социјал-демократскиот сојуз како партија дека ќе ви се случи од Бугарија, од Европската унија, онако во наа позната бугарска песна? Сега ќе ви ја отпеат. Од малка те заљубих, голяма не те зедох, ше дојде ден когато, ше плачеш ти за мен. Ах, мила моја, на колена падам, и ти се моља, този заедно. Тоа ќе ви се случи. Оти, како да ви кажам, што сте си кркале, ове што сте си дробеле, тоа ќе си кркате. Има некои големи мудрости у секоја песна. Само човек треба убаво да го протолкува текстот, да ви кажам право. И за крај, да завршам со вашиот лидер, вашиот шеф. А бидејќи денеска се наскоро за саат два одам да снимам интервју со нашата композиторка Дарија Андовска, која што е и декан на факултетот ова за музика. Па затоа сум малце така у музичко расположение денеска, па затоа таче, ако може да завршам, и ако сакаш, ќе ти кажам еден многу убав музички вид за крај. Да ти го свирнам. Благодарам.
We'll be right back.